Начинот за контролирање на терапијата, болеста на пациентите и терапијата која примат, неколку месеци на назад одлучува стручен онколошки конзилијарен колегиум. На овој начин се спречува самостојно еднострано одлучување за терапија или злопотреба. Но јас инсистирав да има уште построги механизми за контрола и за кои ќе барам секој месец личен извештај од двајцата директори на клиниката за онкологија и радиотерапија. Сакам да ги уверам пациентите и јавноста дека терапијата која се дава на клиниката за онкологија е соодветна и ефикасна. Замолувам да не се прави генерализирање и напади на целиот персонал на клиниката, која во најголем дел стручно и совесно ја врши својата работа. Значи, одговорно тврдам и сите ги уверувам дека секој пациент ја добива препишаната терапија согласно индикацијата, дозата, типот на лекот, според тоа што неговиот соодветен ординирачки лекар тоа ќе го постави. Без никаква манипулација со лековите. Одговорно ви тврдам и ве уверувам, во истиот период од ноември 2022 година, кога сум на оваа позиција, дека стручниот колегиум на клиниката во најголем дел работи високо професионално,